По две години исклучителен ентузијазам и секојдневен ангажман, речиси застана изградбата на црквата Света Тројца во пробиштипското село Пишица. И покрај огромните напори на членовите од иницијативниот одбор и местното население, можности за продолжување на изградбата нема. Пред се благодарност до сите донатори до сега што ни помогнаа за изградба околу црквата Света Тројца во село Пишица. Значи, нашите можности као иницијативен одбор и местна заедница од селото, мислам дека за две години у март ќе направиме црквата, се доволно покажува колку можевме да направиме. Толку можевме, што се вика, да се направи максимално извадено од тие средства што ги добиваме, да ги изградиме до оваа фаза да дојдеме. Ова членовите на одборот не ги става пред свршен чин, бидејќи изградбата на црквата мора да продолжи. Ние од иницијативниот одбор за изградба на црквата нема да престанеме тука, значи ќе продолжиме со максимално да се вложуваме, бидејќи ова ни е еден заеднички дом на сите што го правиме, не само на жителите од село Пишица, туку на целиот регион и сите православни граѓани. Поради ова, до сите боголјубиви добротвори и верници се упатува апел. Па повикуваме секој кој е во можност и на свој начин да помогне околу изградбата на црквата. Следни фази се завршување на надворешната фасада и внатрешната фасада, како и, односно, правење на иконостасот за кој имам обезбедено материјал, односно ореово дрво. Значи, па сепак уште еднаш ги повикувам сите кои се заинтересирани и кои можат во своите можности да помогнеме да го изградиме овој свет храм. Црквата Света Тројца во Пишица со изградба започна пред две години и од динамиката од одборот се задоволни, но пари сепак недостасуваат. Таа е единствената црква во селото, а за секој верски празник жителите се принудени на црква да одат на места оддалечени и по неколку километри.